И Кузмановска го има последното прашање за денеска. Вели вежби за после породување, дали да исфрлам вежби за абдомен? Кузмановска, ова исто ќе ми биде малку проблем да ти го одговорам и баш да ти дадам практичен совет. Прва работа, затоа што зависи од тоа како изгледала бременоста, што си правела ти во животов пред бременоста и каква била инфраструктурата внатре во телото, затоа што има многу разлика, нели, каква ти била историјата. И трето, породот каков бил, дали се работи за природен пат, дали за, нели, царски и така натаму, да има многу се разлика, дали после пород ќе се јави диастаз и слично. Вежбањето секако нема да биде на одмет воопшто, но дали да биде за абдомен да исклучиш вежби, првично се советува да, али кај тебе можеби тој процес на опоравок и заздравување ќе биде побрз, но јас би ти дал еден совет и насока. Има една девојка Мери, живее у Украина, е од Скопје, ќе ја најдеш на Инстаграм како Моја фитнес мама. Она има поминато многу специфичен пат со нејзината бременост и во моментов работи, значи има програми за девојки, за трудници, за после пораѓање, и многу повеќе ќе ти помогне отколку што јас ќе ти помогнам. Така да најди ја на Инстаграм Моја фитнес мама и обрати се и точно ќе ти каже што треба да правиш.